Од општина Струмица во паника почна да се законуваат со тужби, а јас 10 дена излегувам секој ден со точни и прецизни документи кои докажуваат неправилности во работењето и отварат сериозен сомнеш за тежок криминал. Стотици членови на СДСМ се превезувани со автобусите на Тритерол на протестите во Скопје. Истите тие автобуси кои општината Струмица ги плаќа за превоз на деца. Е тоа во народот се вика грабеж и злоупотреба. Бидејќи специјалното јавно обвинителство е зафатено со водењето на политички хајки во Битола, тотално неосновани и целосно политизирани, денес го повикувам основното јавно обвинителство да го испита случајот со предплатен превоз во Струмица, делењето на пари од општината на фирми близки до Заев и функционери на СДСМ, да отвори постапка и да поднесе кривична пријава против Заев за злоупотреба на службена должност и незаконито работење. Во Македонија не смее СДСМ да е над законот. СДСМ не смее на себе си да гледа како тесна дружина која е недопирлива тендер мрежа, а институциите, нивната лична своевина, наменети за богатење. И не смее под плаштот на превоз на дечиња да се организира и спроведува случај за кој има основано сомнение за криминал во кој се богати кланот Заеве.